Добар ден ученици и добре дојдовте на часот по ликовно образование за трето одделение. Јас сум Сонја Трифуновска, оделенски наставник во Основното училиште Гоце Делчев во Детово. Што ви е потребно за овој час? Треба да подготвите блок за цртање и фломастери. Сега направете пауза на оваа видео лекција, земете ги потребните материјали и ќе продолжиме со часот. За денешниот час ќе учиме за линија. Дали знаете вие што е тоа линија? И како настанува таа? Ќе започнеме од една точка. На неа ќе додаваме други точки, но во иста насока, да видиме што ќе добиеме. Што добивме сега? Токму така, ова е линија. А каква линија е ова? Се разбира, ученици, ова е права линија. Сега да го разгледаме и вториот пример. Исто така ќе додаваме точки, но овој пат во различна насока. Што добивме? Се разбира исто така линија. Но каква линија е ова? Така е, ученици, ова е крива линија. И уште да го разгледаме третиот пример. Исто така ќе додаваме точки и ќе го менуваме правецот. Се разбира дека и овој пат добивме линија, но каква е таа? Така е, оваа линија е кружна. До каков заклучок можеме да дојдеме од овие три примери? Како настанува линијата? Што мислите вие? Токму така. Линија добиваме кога надоврзуваме бесконечно многу точки и оставаме трага на подлогата на која цртаме или пишуваме. Денешниот час има наслов «Цртање видови линии». Што ќе научиме на овој час? На овој час ќе го развиваме чувството за линија, ќе разликуваме и именуваме различни видови на линии, ќе применуваме видови на линии во ликовниот израз, ќе научиме правилно да користиме фломастер како ликовен материјал за цртање, ќе развиваме креативноста во ликовниот израз и ќе ги развиваме хигиенотехничките и работните навики. Каде ја среќаваме линијата? Хајде, разгледајте околу вас и да видиме што гледате. Секако дека гледате различни предмети, објекти. А дали ја гледате линијата во нив? Секако дека да. Сега ние ќе разгледаме неколку примери. Што имаме во првиот пример? Точно така, ова е збор. И е напишан со една печатна и останатите се ракописни букви. Што користиме за да ги пишуваме буквите? Секако користиме линии. Значи, кога пишуваме, ја користиме линијата. Каде се уште ја користиме линијата? Ја користиме во архитектурата. Ја има кај објектите. Исто така, ја има во улиците, дрворедите. Кога ќе погледнеме кон планината, гледаме дека таа е дефинирана со линии. Исто така, во Народниот вест се користат линиите, но се користат и во науката. Например, за да нацртаме една географска карта, потребни ни се линии, но исто така во музиката, за да напишеме некој нотен текст. Што можеме да заклучиме од тука? Дека линијата ја има насекаде околу нас. Така е. Ова е цртежот на Ема. Ема нацртала плажа, планини, дрвја и сета природа околу неа. Таа користела различни видови на линии. Ајде внимателно, деца, разгледајте го нејзиниот цртеж и да видиме какви линии препознавте во цртежот на Ема. А потоа ќе ги издвоиме и ќе ги именуваме. Дали ја откривте различни видови на линии? Се разбира дека е така. Ајде да почнеме да ги издвојуваме. Каква е оваа линија? Точно така. Ова е права. А каква е ова? Се разбира, ова е крива линија. Каква линија е ова? Тоа е главната, додека пак за планините има користела испакната линија. За цртање на брановите, таа користи секако брановидна линија. Но за да нацрта трева, користела цик-цак линија. Каква е оваа линија според низината дебелина? Дали е тенка или пак дебела? Секако дека е така. Ова е дебела линија. Додека ова се разбира тенка.
Во оваа линија има прекини во цртањето и за неа ќе кажеме дека е се разбира и спрекината линија. Каква е оваа линија според незината должина? Дали е таа куса или пак долга? Така е, ученици, оваа куса линија, а додека ова, точно така, ова е долга линија. Да видиме какви видови на линии постојат. Во основа постојат прави линии и криви линии. Но правите линии може да бидат нацртани во различни насоки. Например, кога се тие во насока на површината на водата, ќе кажеме какви се овие линии? Хоризонтални се разбира, но тие може да бидат исправени. Какви се сега овие линии? Се разбира, ученици, тие се вертикални. Правите линии може да бидат нацртани во различни коси насоки. И за нив ќе кажеме дека се коси линии, се разбира. Но и кривите линии можат да бидат различни. Например, да бидат со помало или со поголемо свиткување. И за овие линии ќе кажеме дека се брановидни, се разбира. Какви се овие линии? И сретнавме и во цртежот на Ема. Така, ученици, ова се цигцак линии. Но и овие линии можеме да ги сретнеме како криви и овие ќе кажеме дека се кружни. Но постојат и вдлабнати линии, а за планината Ема користеше испакнати линии, но линиите може да бидат нацртани и со користење на различни агли и за нив ќе кажеме дека се аглести линии. Линиите може да бидат со различна широчина. Ајде сега да ги разгледаме примерите од десната страна. Какви линии се користени во првиот цртеж? Што мислите вие? Точно така. Бидејќи линиите може да бидат според широчината тенки и дебели, според широчината во првиот цртеж се користени тенки линии. Точно така. А какви линии се користени во вториот цртеж? Точно така, тука имаме дебели линии. Во третиот цртеж, така, исто така, дебели линии. И во последниот цртеж, какви линии се користени? Секако дека тенки. Но линиите може да бидат и со различна должина. Како се тие поделени? Се разбира на куси линии и долги линии. Ќе ги разгледаме исто така примерите од десната страна. Ајде да видиме сината линија каква е, со каква должина. Точно така, таа ќе кажеме дека е куса линија, а за портокаловата, така е, таа е долга линија. Каква е зелената линија? Се разбира, куса, додека црвената, таа е долга линија. Сега ќе ги разгледаме и цртежите. Што има нацртано на првиот цртеж? Така е, тука имаме нацртано гулаби, а какви линии се користени? Се разбира, имаме тука долги линии. Додека во вториот цртеж, какви линии се користени? Секако дека тие се куси линии. Сега ќе играме една игра која се вика каква линија сум јас. Ема и Лука имаат нацртано неколку линии на нивната табла. Сега ќе го разгледаме првиот ред, одгоре, а потоа вториот ред. Ќе започнеме со виолетовата линија. Таа е нацртана под различни агли. Како ќе кажеме како се вика оваа линија? Точно така, таа е аглеста линија. Дали ја препознавате сината линија? Кога ја користиме? Се разбира кога цртаме бранови и за неја ќе кажеме дека е брановидна линија. Каква е црвената линија? Така е, таа е кружна. А жолтата линија која ја користиме исто така многу во математиката? Точно така, ученици, таа е права. Какви се портокаловата и розовата линија според должината? Така е, портокаловата е долга линија, додека розовата е куса. Хајде сега да ги споредиме и кафеавата и зелената линија. Какви се тие според широчината? Така е, кафеавата е дебела линија, додека зелената е тенка. Одлично ја завршивте задачата, ученици. Е сега ги разгледавме различните видови на линии, но сега ќе ги примениме во ликовниот израз. Денешниот мотив на кој ќе работиме и ќе ги применуваме видовите линии е интересна случка. Сега јас ќе ви раскажам една мала случка, а потоа ќе ја применам во ликовниот израз, односно во цртеж. Случајте внимателно.
Минатиот викенд со семејството решивме да одиме на излет покрај една река. Сонцето ги распосла своите зраци врз ливадата и ги прелеваше речните бранчиња. Меѓу нив здогледав хартиено бродче. Се закотви меѓу камењата. Го седов и веднаш ја забележав напишаната порака. Сакам да одам на училиште и да бидам среќен како порано. Буквите беа напишани од дете кое што току научило да ги пишува. Знаев дека сигурно му недостасуваат другарчињата и училиштето, игрите, смејата, дружбите и училишното ѕвонче. Посакав и јас да се исполни оваа детска желба. Сега, јас оваа мала случка, ќе ја пренесам на цртеж. Пред да започнеме со работа, да се подсетиме на неколку основни работи. На каква треба да биде нашата работна површина? Работната површина секогаш треба да ни биде добро организирана и средена. Пред вас треба да го земете цртежот, односно листот од блокот за цртање и над него некаде да ги поставите фломастерите. Кога ќе ги земате фломастерите, повторно треба да ги враќате за да ви биде повторно средена површината. Телото секогаш треба да ви биде исправено додека цртате. На што уште треба да внимавате? Кога цртаме со фломастер, знаеме дека може да го користиме за пишување, за сликање и за цртање. Денес ќе го користиме само за цртање. И секогаш ќе внимавате да имате чиста линија да добиете и затоа не треба да ги повторувате по два пати линиите со фломастерот. Хајде да започнеме со цртежот. Сега ќе го изведам листот од блок и внимателно ќе погледам која е мазната страна на листот, бидејќи со фломастер се црта од мазната страна. Сега ќе започнам со цртање на реката и земам син фломастер, темно син, и ќе нацртам, ајде да видиме какви линии, ги препознавате ли? Така е, цртам брановидни линии за да ја добијам површината на водата, односно на реката. Значи, внимавам тие да бидат чисти линии, не ги повторувам линиите. Сега ќе земам и светло-син фломастер за да се добие поинтересен ефект. Исто така цртам брановидни линии. За сонцето користам жолт фломастер. Какви линии цртам? Се разбира дека една кружна линија, а за сончевите зраци прави линии. За дрвото се користат различни линии. Долги, куси линии. Но тие се сите криви. Какви линии користам за да ги нацртам листовите на дрвото? Се разбира исто така криви линии. Сега ја цртам тревата. Какви линии користам за цртање на тревата? Така е, се користат прави линии со коса насока, па и со хоризонтални и вертикални може да се користат. Исто така, за стебленцето на кога ги цртам цвечињата, користам права линија, додека за листовите криви линии. Сега ги цртам камењата. Тие се цртаат со кружна линија и користам сив фломастер. И сега хартиеното бродче, со какви линии тоа? Се разбира дека со аглести линии. Цвечињата исто така се цртаат со кружни линии, бидејќи имаат како кружна форма. И тука завршив со цртежот. Хајде сега да видиме какви линии искористив за да го нацртам овој цртеж. Значи имаме брановидни линии, имаме исто така прави линии, кружни линии, долги, куси линии, аглести линии и така натаму. Значи користев најразлични видови на линии. Сега вие ќе направите пауза на оваа видеолекција, ќе го земете листот од блок, фломастерите и ќе започнете со работа. Но на кој начин? Прво ќе се сетите на некоја интересна случка што сте ја доживеале и ќе ја пренесете на цртеж. При тоа ќе внимавате да користите различни видови на линии. Откако ќе го нацртате вашиот цртеж, ќе го покажете на вашите најблиски во семејството и ќе им кажете какви се линии користевте за да го нацртате. Може потоа да го истакнете во вашата детска соба на видно место и така ќе научите за видовите на линии. Сега да видиме што научивме на овој час. На овој час воочивме дека линијата е присутна на секаде околу нас.
разликувавме и именувавме различни видови на линии. Применувавме различни видови на линии во ликовната творба. Научивме правилно да користиме фломастер како ликовен материјал за цртање, ја развивавме креативноста во ликовниот израз и ги развивавме хигиенотехничките и работните навики. А сега насоки за понатамошно учење. Разгледувајте ги објектите што ви обкружуваат и откривајте ги различните видови на линии околу вас, чи се изненадите колку многу различни линии ќе откриете. И на следниот линк повторете за видовите на линии и забавувајте се преку играта меморија. Да учиме преку игра. До гледање, ученици, се надевам дека уживавте во овој час. Се гледаме во следниот.